Вкусот на традицијата и Алфа Телевизија ви представуваат Вкусот на традицијата во Обединетите Арапски Емирати во својство на промотори на македонската традиција и култура. Македонија за прв пат зема учество како почесна земја членка на деновите на културното наследство на Шарџа и Обединетите Арапски Емирати во организација на Heritage Институтот на Шарџа. На церемонијалот на свеченото отворање на фестивалот беа присутни високи представници на политичкиот врв на Обединетите Арапски Емирати и представници на дипломатскиот кор. Меѓу присутните беше и македонскиот амбасадор во Абу Даби, неговата екселенција господин Сашо Ташевски, кој воедно и идеоположникот и реализаторот на учеството на Македонија на овој голем фестивал на 22 арапски земји. Шејкот владетелот на Шарџа, неговата екселенција доктор Султан, го прошета македонското село заедно со амбасадорот на Република Македонија, неговата екселенција господин Сашо Ташевски. Беше восхитен од македонските резби, ракотворби и изведбата на танец, а воедно и од мирисот и вкусот на нашата традиционална кујна. Меѓу вкусувачите беа и познатите водители на кинеската национална телевизија, но секако и со голем интерес се разгледуваа штандовите на арапските кујни, кои беа несекојдневен вкус за нас. Дубај е еден од 7-те емирати во Обединетите Арапски Емирати. Пишани документи сведочат за постоењето на градот за најмалку 150 години пред создавањето на Обединетите Арапски Емирати. Во 1820-тите години британците го викале градот Ал-Васел, но нема многу записи низ историја со ова име, а не се знае ни потеклото на името Дубај. Ова некогаш мало рибарско место во средината на 19-тиот век прерасна во трговски центар и многу важно транзитно пристаниште помеѓу Блискиот и Далечниот Исток. Денес овој град во арапскиот свет е познат како град на трговци. Она што фасцинира при првата средба со Дубај е неговиот космополитски дух. Насмеаните лица на жителите на овој град од сите можни нации можат да се видат на секој чекор, така што понекогаш имате впечаток дека не сте на Блискиот Исток во арапскиот свет. Дубај е трговски и деловен центар на Блискиот Исток, но една од најатрактивните туристички дестинации на светот. Тоа е вистинското место за сите оние кои сакаат активен одмор во текот на целиот ден. Застапени се сите спортови од тенис, голф, конички спортови. Она по што овој град е на вистина познат и што е вистинска атракција е купувањето. Го продолживме разговорот со амбасадорот Ташевски, кој со големо задоволство ни ги прикажа статиите од познатите арапски вестници за кои тој зборуваше за нашата Македонија, и исто така и сите големи настани на кои тој присуствуваше. Забележавме дека ужива голем углед меѓу арапскиот свет и политички врв. У
Многу познати личности и инвеститори од Обединетите Арапски Емирати на ваша покана дојдоа во Македонија да им ја представите нашата држава, нашата земја и дојдовте до реализација на вашите планови. Македонија оваа година одбележува 20 годишнина од билатералните дипломатски односи помеѓу Обединетите Арапски Емирати и Република Македонија. Решено е на одлука на владата да се отвори и амбасада. Минатата година во март месец, значи во март 2015 година официјално беше отворена амбасадата, започна со работење, со што се зацементируваат основите за едно долгогодишно, долговечно пријателство помеѓу Македонија и Обединетите Арапски Емирати. Започнавме скромно, меѓутоа чекориме напред за да ги унапредуваме односите во секоја смисла, значи гледано политички. Воспоставени се директни релации, подпишани се договори за меѓусебна соработка, односно за одбегнување на двојно одено чување, во процедура се уште неколку други договори, меѓу кои договор за заштита на инвестициите, договорот за регулирање на авионскиот сообраќај. Македонија исто така ги укина визите за граѓаните на Обединетите Арапски Емирати, со што се отвора пат да тие можат непречено да доаѓаат туристички и како потенцијални инвеститори во Македонија. Постои веќе од 2012 година востановена директна линија Дубај-Скопје. Во процедура е и воспоставување линија Абу Даби-Скопје и Шарџа-Скопје, но за тоа потоа. По прошетката низ Дубај, тимот на Гастромак се упати во кујната на фестивалот, каде започнаа подготовките за вечерашната презентација на македонската храна пред илјадници посетители. Познатите македонски готвачи направија многу специјалитети со голем елан и задоволство, горди на својата професија и навистина беа за секоја почит, затоа што правеа храна за дегустација за 2000 посетители во текот на еден ден. Неслучено можеме да се пофалиме и да кажеме дека Македонија има навистина светски готвачи. Менито беше составено тавче гравче, мусака, полнети пиперки и тиквици, растурена сарма, штрудла со јаболки, гураби и алва, шопска салата, таратор ајвар, пинџур лутеница и многу вкусната баница со сирење и спанаќ. Почитувани гледачи, еден од најпозитивните и најрасположените шефови е господинот Јетон Таравари, кој што е шеф на кујна во ресторанот New Albis во Гостивар. Знаете зашто тоа го велам? Затоа што кога и да поминав денеска овде во оваа кујна, ќе слушнев како пее песни, се запали пиле трено од ајчето, со песна полесно доди. Знаете ли зошто господинот Јетон Таравари има огромно искуство позади себе, способност значи да направи јадење за 1000 гости, затоа што во дневно, значи тоа е на дневно ниво, затоа што кај вас кога се права свадбите доаѓа дури до 1000 гости, нели, до 1000 гости дури и повеќе, а Јетон тоа го може вака со песна да го направи. Господине Јетон, зошто е тоа така? Па, долгогодишно искуство, 20 години у ресторант New Albis работиме. Таму се дневни 1000 души, мислам, сезоната кога е. Така. Па, услово, пријатно, добро друштво, кој што мисле шефоите, Дупчо, Миле, Јадранка, не се осеќа замор и имаме време и за песни. Нели? Имаме време и за песни, и за организирање. За се. Тука и поминува скоро по 1000 и кусур гости. Дневно, нели, поминува да. Тука во Heritage Culture Days на фестивалот, токму да. И на местото на нашата презентација на кујната, дневно поминуваат и по 1000 луѓе, тоа е една огромна бројка, значи се се посетители, гости од Арапските Емирати и воедно понекогаш некои странци да. Кои што се дојдени токму овде на одмор.
е сега за да може да се обслужа толку луѓе, што одлучивте вие наменито да ставите за да може тоа да се координира со времето и да бидете готови? Па, претежно спремаме тавче на нашето национално јадење. Така. За денеска сменивме, направивме чорбет граф. Така. Имаме сарми, полните пиперки, мусака некој ден. Јанија, што ви гатоа на компјутер. А, Јанија, значи сега ќе игра лажицата, ќе игра лажицата. Па за десерт правиме халва. Така, ти си специјалист за таа алва, како ја вртиш, вртиш. Да, за коничински работи се прави. Ти на големо, нели, на големо кога? Тука е на големо, добре. Така. Па правиме некој пат и селско месо. Така. Сме направи два-три пати. Ти проучуваше што најповеќе сакат овде. Ми кажа дека пилешко најповеќе јадат, нели? Пилешко јадат. Нешто говецкото месо, јунешкото го гледат како дали во недоверба име или така? Што име проблема, не знам. Ама на пилешко многу поише јадат. Така. Додека правев овде јадење, поминаа многу луѓе. Нели додека е свеченото отварање, додека бидне, им подававте да пробат. Кои беа реакциите? На... Реакциите воодушевени се, нарочито мештаните. Така. Па имало понуди сега ова храна наша, дали би можела да се изведе овде, се готви во нивни ресторани. Така. Дали се интересирани, мислам, ние као гастромак, као готвачи, као од Македонија готвачи, да отвориме некој ресторан. Браво! Браво. Шаржа, браво, а ние тоа ќе го прифатиме. На секаде каде што треба да се презентира македонската кујна, секоја чест, на вистина прав човек на право место. За се го бидува. Гордост исто така на Македонија. Продолжете со работа да не ве задржуваме затоа што не чека многу напорно попладне. Особена чест и задоволство ви го представувам и членот на Гастромак, воедно и член на делегацијата од Македонија во Heritage Culture Days, токму овде во Шарџа, господинот Миле Неделковски, шеф на кујна во ресторан Градина. Шефе, како сте? Прво да ве прашам. Малку уморно, ама полни со енергија за работа и жил и со особена чест и задоволство. Ние, пошто како разбравме дека ние сме прва држава од буквално од Европа која учествува на овој фестивал каде што се исклучило досега само земји од арапските од арапскиот свет, да речам. Да. Ние сме први, мислам дека сме историски. Апсолутно, апсолутно, тоа е сепак заслуга на нашиот амбасадор, да, господинот да. Сашо Ташевски. Многу сме му благодарни за успехот што го постигна, да за прв пат биде член на овој фестивал земја која што не е од Арапските Емирати. И затоа ние со толку голем елан сакаме да го оправдаме нашето присуство и навистина секоја чест да ви кажам, готвачите на Гастромак токму овде работеа и по 16 часа во кујната за да бидеме готови токму сега за свеченото отварање. Вие дојдовте 4 дена порано од целата екипа. Да. Која беше вашата функција и вашето доаѓање порано? Ние требаше заедно со колегата и шеф Јетон, да ја опремиме комплетно кујната, за да можеме успешно да ја направиме нашата замислена мисија, што требаше да. Голема благодарност до амбасадорот, кој несебично ни помогна во сите наши недоразбирања со и тешкоти што ги имавме, значи беше максимално со нас и стварно ни беше од голема помош. Браво, секоја чест. Направивме голема напор, направивме добар терен за колегите кои ќе дојдат, затоа што дел од намерниците, тука ги набавувавме, дел од намерниците која беше голема организација, беше пратено по карго, за да можеме автентичниот вкус на нашата, кујна да ја донесеме тука и да ја презентираме на овој дел од светот. Браво, браво. Значи, гледате што значи тимска работа. Секој си ја знае работата, секој во секој момент што треба. Секоја чест.
продолжете да не ве задржуваме повеќе. Менито се знае, направивте се, веќе сте пред крај, ќе започне сервирањето сега, така? Да, благодарам и на вас што не посетите, парем ќе има некој да не презентира и во Македонија, што правиме за Македонија. Сигурно, сигурно. Готвачите се упатуваа секој ден во 17 часот во македонското село, каде беа изложени за дегустација сите специјалитети. Забележавме дека најголема раздвиженост имаше меѓу посетителите токму на штандот, каде се пробуваше храната, направена од рацете на вредните мајстори на кујната. Некои се враќаа и по два пати, не можејќи да ја сокријат својата восхит од вкусот. Велат дека доброто се препознава. Ги слушнавме и нивните коментари. Многу е вкусно. Исто е како кај нас. Ова е поубаво од нашето. Или да земеме рецепт. Секој ден, во најбрзо можно време, сите тенџериња и тави беа испразнети. Задоволни од успешната мисија, изморени, но среќни, се вратија во хотелот да здивнат и одморат. Екипата на Алфа Телевизија и Вкусот на традицијата замина на една несекојдневна посета, ексклузивно и неповторливо. Посета на Херитач институтот во Шарџа. Господја Адриана Алачки беше лично примена од директорот на институтот, неговата екселенција доктор Абдулазис Ал Мусалам. Таа рече дека овој ден нема никогаш да го заборави, а ќе видите зошто. Ќе го прашаме и господин Абдулазис што значи Херитач институтот и неговото постоење. Sharjah Heritage Institute, it is an authority of the heritage preservation, and we are working on two sectors, the intangible heritage and tangible heritage. So we have a department which work for restoration and renovation for old buildings in Sharjah, I mean the historical buildings like mosque and houses, castles, forts, and we are working also on the oral history and intangible heritage, handicraft, food and tradition, these things. So we work to preserve the heritage and also to improve the product which is related to the heritage. In fact, we are very proud to have Macedonia as a guest of honor. We visited the other day Macedonia, Skopje and Ohrid, and we found that you have a very rich heritage, and also you have a great history, of course. Nobody can ignore Alexander the Great and also and his father Philip, and so I mean
to create this bridge between Macedonia and the United Emirates, it's one of our government message that we should create these bridges with such countries. And I discovered that Macedonia have a beautiful folklore, and I visited the dancing group, and I visited the handicraft center, and the archaeological museum, and it is something amazing, of course, and fabulous to have this country in our festival. I think it's we are sharing this benefit. We learn even a lot of things from your delegation. I mean, you are well organized, and you are very proud of your heritage, and you are very honest also, and trying to create your culture again and again, and this is what we always look forward to exchange the experience even. So it's, I think, the starter for us to start a long-term relation. Не прошета во сите одеи на институтот и со голема гордост ни разкажуваше за се што можевме да видиме како културно наследство на арапските земји. Тој е автор на повеќе од 50 книги кои се наоѓаат во библиотеката на институтот. Не ја испушти можност на нашиот домаќин кој блескаше од среќа дека можеше на македонскиот народ да му ја представи својата традиција и култура и воедно да ја подаде раката за пријателство и соработка меѓу Обединетите Арапски Емирати и Македонија. Забележавме колку топол народ се, срдечен, гостопримлив и искрен народ. Кај ни владеат закони на добро однесување кои сите ги почитуваат, и младо и старо. Во таа земја има ред и дисциплина. За секој жител важи правилото дека семејството е основната клетка на постоењето и дека родителите се најсветото нешто. Се почитуваат секојдневните молитви во џамиите и култот кон религијата и верата.
на господја Адриана и подарија дел од нивното културно наследство. Прекрасна златнозелена наметка која е за излегување и ја ставија и познатата маска на Шарџа. Тоа во арапските земји значи чести внимание кон гостинот и голем респект. Потоа се упатија во канцеларијата на доктор Абдулазис, каде на Андријана и беше послужен чај од шафран, сладки и локум. И подарија часовник плакета од Heritage за почесен гостин на институтот. Но задоволството, радоста и восхитот нема крај кога одеднаш неговата екселенција доктор Абдулазис изрази желба да ја однесе господја Адриана во неговиот роден дом и да ја запознае со неговата мајка и сестра. Сушност, велат, кога ќе ви отворат вратата на родниот дом, тоа значи дека ви го нудат нивното пријателство за навек. Тука паднаа и солзи радосници. Беше пречекана со сите почести како да е член на семејството. Неговата мајка ја благослови за добре дојде. Сестрата на доктор Абдулазис и подари прекрасна арапска облека за спомен, а воедно го покажа адетот за нанесување на парфем преку димот на миризливите екстракти на најубавите арапски треви и масла. Голема благодарност до доктор Абдулазис, кој е влюбеник во Македонија. Активностите што ќе го прослават 14-тото издание на Шарџа Деновите на наследство ќе се вртат околу слоганот. Со наследството ја зачувуваме природата. Слоганот беше филозофски дизајниран да го рефлектира интегралното присуство на културата на Емиратите во секојдневниот живот. Понатаму, Институтот наследство вели дека природата и наследството имаат симбиотска врска, зашто природата е како склад на наследството и таа разновидност ја збогатува нацијата и го потврдува нејзиниот идентитет и цивилизацијата на нејзиниот народ. Придоаѓањето на гостите на прекрасните Шарџа денови на наследството секогаш е пречекувани со поставка блиска на селскиот живот. Руралните и брдовитите куќи, старите бунари со жив бик која влечел водата, дренажата и палмата. Сите тие го раскажуваат природното обкружување на Обединетите Арапски Емирати. Палмата. Незината повеќекратна употреба ги подсетува по старите генерации и действува како училишна табла за помладите генерации кои се родени во ерата на нафтата. Пред бумот со нафтата, палмата која била дел од екосистемот на Персискиот залив со векови, имала повеќекратни намени во секојдневниот живот.
Такви намени се плетењето простирки, чанти, градењето куќи со листовите кои дејствувале како засолниште од сонцето или дождот, и секако јадењето на нејзините плодови, а сето тоа е живописно прикажано во поставките на селото на наследство. Презентира од македонската традиционална кујна, ке ни каже нашиот шеф, господин Иле Неделковски, шеф на кујна, ресторан Градина. Денеска, како и секогаш, нашето прочуено кравче тавче, кое надалеку не прославува и препознатливи сме по вкусот на нашето кравче. И редици се чекат, редици се чекат да го пробат. Да го пробат тавчето така, кравче. Да. Па имаме пита со спанај и сирење. Имаме македонска салата. Македонска салата, нашата, значи македонска со патлиджанче, пиперче, маслинка, сиренце, Макдонос. Кога пазарувавте од зеленчукот, како ви изгледа Макдоносот? Дали исто како кај нас? Нашиот е поубав. Поубав мирис, поубав вкус му дава на јадењето. Меѓутоа, ние и со ова пак се сногем. Да? Браво! Па, на вистина, вашето искусство така, си го прави своето. Имаме штрудла со јаболко, по кое сме и како познати. Така. И многу барани, и овдека. Точно. Алва со суво грозје. Што има друго во алвата? Во алвата има нормално шикер, брашно, гриз, И тајните кои ги кажуваме. Така. Друго што направивте, сега доаѓа таа храна. Направивме полнети тиквици, полнат модар патлиджан, сарма. Имаме батачиња печени, кои ги печеме на нас специфичен начин, да речеме македонски, како што го печело баба ми и мајка ми. Така да и тие се исто многу овдека ги бараат, гледам дека ги воодушевува. И неизбежниот ајвар и лутеница си мачкаме, И го нудиме на посетителите, кои се стварно се интересирани, да го пробаат и така. Сега, значи, ќе презентираме целата храна, што туку не пристигнали и останатите полнетите тиквички и така натаму. И почитувани гледачи, ќе имате можност да проследите како луѓето од овој крај, од Шарџа, од Дубај, од Абу Даби, што доаѓаат да го посетат фестивалот, реагираат на македонската кујна. Дело од екипата за промоција на Македонија и македонската традиционална кујна е и нашиот драг и добар пријател, еден од основачите на Националната асоциација на готвачи, господинот Бесим Јатифи, кој што е собственик на ресторанот Нью Албис од Гостивар. Господине Бесим, од непроценливо богатство и вредност беше вашето присуство во текот на сите овие денови на промоција на Македонија на Heritage Culture Days. А вие сте навистина посебен, зошто? Затоа што никогаш не ги оставате сами вашите вработени. Секогаш ги пратите секаде. Дали се работи за надпревари, дали се работи за вакви промоции, вие секогаш наоѓате време и поддршка кон нив. А и воедно сте познат по тоа дека работите исто колку што работат и вашите вработени, дури уште повеќе. Па, прво да ги поздравиме гледачите. Значи, нормално, добро е да се помагаме еден со друг и да се најдеме во секое време. Сигурно. Вие многу ни помогнавте, ние од се срце ви благодариме, цела екипа, затоа што навистина несебично дадовте се од себе за да биде секако што треба, затоа што и ние всушност тука бевме дојдени за да помогнеме и на нашиот амбасадор, господино Сашо Ташевски, пошто извореден човек. Така е, многу поздрави до него, значи. Многу ни помогна и нашите шефови многу добро се снајдува тука, значи со квалитетот, со сите други работи,
екстра поминавме, па да видиме гостите како ќе бидат на сигурно. Сигурно. Јас ви благодарам, многу сите беа воодушевени од вашиот шеф на кујна, господинот Јетон, со овие прекрасни специјалитети, од гулашот, од алвата, од растурената сарма и многу, многу специјалитети. Многу ви благодарам и навистина со вашата парола. Треба да си помогнеме секогаш и секаде каде што треба. Фала многу, фала многу. Поздрав до сите. Шефе, имавте едно прекрасно искуство зад себе во овие десетина дена и вие како шеф капитен на оваа екипа за промоција на македонската кујна во Шарџа. Со какви впечатоци ќе се вратите назад во Македонија? Што се случуваше со вас овде? Какви споредби направивте од нивната кујна до нашата кујна? Впечатокот на луѓето, на станите? Да, се враќаме значи назад со едно поголемо искуство, што видовме една нова кујна, видовме едни нови зачини, со кои ќе споредиме со нашата кујна малку позачинети, поспецифични зачини, али ние се представивме со едно прекрасно издание, со прекрасни и готвени јадења македонски стари традиционални. Народот прекрасно не прими, у секоја смисла кога ни требаше нешто тука беа со нас, ни помага, работевме некоја заедно. Мислам дека сите овие денови што бевме овде, максимално се потрудивме да ја представивме македонската кујна, да научиме нешто од нивните јадења, нивните зачини да ги принесеме кај нас, ако се наоѓаат и таму. И мислам дека вкупнен печаток, презадоволни сме. Мислам дека се и они задоволни од нашата работа, доста посетеност на штандовиве, секоја вечер работевме до касни вечерни сати и мислам дека тоа е нешто што е резултат на нашиот труд што бевме овде. Разговараме со господјата Снежана Денковска, кој што е извршен директор на Занечиска комора на град Скопје. Ние заедно овде во македонското село ја представуваме Македонија, ја промовираме. Господја Снежана, да ни кажете вие за вашата улога на Занечиската комора во овој фестивал. А Занечиската комора е тука представена во Шаржа со креативните занаети, уметничките, кои што се дел од целокупното занаетчиство на Занечиската комора, која е многу широко, или имаме ние еден израз кој се вика занаетчиството е се околу нас. А ова е еден дел кој што е најкреативниот дел, или сите занаетчии се креативни, али ова е најкреативниот дел. И тука се само креативните занаети и сувенири. Да ви ја представам господјата Силвана Геровска, која што е член на Занечиска комора на Скопје, инаку таа е дизајнер по професија. Да ни ја кажете вашата улога и целта за која што дојдовте во Шарџа Херитаџ фестивалот. Благодарам. Најмногу голема благодарност и чест што ние имаме можноста да представиме Македонија во најдобро светло што може да се представи овде во ова преубаво место. Мојата обврска беше севкупното занечиство и сите тука што сме дојдени да се представиме во дезенот во најдобро светло, како и можност да се продадеме за да може да продадеме на артиклите, за да можат подобро да осознаат Македонија. Да. Јулијана Максимовска, изработувач на слики од црмен конец. Така, значи мојата техника што ја изработувам се сликите од црмен конец, техниката е филигран. Изработувам на различни парчиња од традиционално македонското или културно богатство. Делот етно, тоа се пафтите, гулабиците требеничко кале, пеперутките и по модернистички мотиви.
Валентина Здравевска, исто така член на Занаетчиската комора на град Скопје. И да ви кажам, многу често се собират овде сите посетители да ги видат овие ракотворби, да ни објасни што се подготви за Шарџа Херитаџ, деновите на културното наследство. Значи, одека можат посетителите да видат разни дезени и декорации од изработени од природен материјал, рачна изработка, мои уникатни производи. Има и тенка и дебела плетенина, они се заинтересирани и за едното и за другото, али највеќе се заинтересирани за школа, тоест за обука на жените во Шаржа, меѓутоа обуките да ги држиме ние овдека комплетно од Занаетска комора, сите, значи они ги бараат сите занаети. И сакаат и да плетат и се живо да прават. Мислам дека ќе направиме некоја соработка со нив, пошто стварно се заљубени во изработките, и да им покажеме што нашите жени знаат да работат овде. Сашо Јанковски, резбар од Охрид, долгогодишен изработувач на овие прекрасни резби, со гордост ја представи Македонија. Многу погледи во текот на сите овие денови беа вперени во вашата работа. Што значи да се биде резбар? Пред све, поздрав од нашата телевизија, поздрав од целата Македонија, благодарност за сите тие што се заслужни, што ни го возможи, ово е норм, секако поздрав и до шејкот на Шарџа, што не покани тука. А иначе, резбата што мене, што значи за мене? Живот. Екзистенција, живот. Колку убав одговор, живот. Значи, резбата... Уметност. Па на крајот екзистенција, затоа што пред све резбата, резбар како резбар или копаничар, ни се има даено таа прилика и шанса во животот да го негуваме тоа старите што го започнали, што тие стари тајфи од мијачките краеви. Мора да се спомне тие Гарката, Фарчковски, тие кои се авторите на нашите символи, на нашето најголемо богатство, Бигорски манастирот, Свети Спас манастирот, па после нивните индиректни ученици кои го оставиле трагот запишан во разни кабинети низ целиот свет, па и во куќата на Робеви во Охрид, во собрание во Скопје, во разни институции. Така да сега ние како последни од тие генерации сме вево и амбасадори со нормално поголеми можности да го шириме тоа и да го презентираме во светот. Господинот Анастас Дудан, кој што има навистина ексклузивно представување на ова Шарџа Херитаџ фестивалот и навистина без див остануваат посетителите. Да, јас потекнувам од Охрид и многу ми е мило и драго што можам на некој начин Охрид да представам и нормално Македонија како групно овдека со мојата изработка на бар релјеф во метал, бакаро, значи го обработувам во релјеф, декорација, со мотиви од културно наследство на Македонија. Македонија е богата со такви експонати и можеме да се пофалиме дека имаме долга цивилизација, дури 5-6 век пред наша ера, со обработка на метал, да речем така. Познатите златни маски ги знаеме од Требеништа и петата златна маска што беше пронајдена 2002 година на Горна Порта се за нас многу значен доказ дека сме стара цивилизација. Thank you.
сум Елена Поповска. Добре дојдовте. Јас сум овде со да ги презентирам моите дела на деновите на Шарджа Heritage Days. Тука сме за да сите ние од Македонија да ја представиме нашата култура, нашите убави изработки од Македонија. Јас овде се представувам со накет изработен во традиционална техника филигран. Потоа традиционалниот македонски ќостек, меѓутоа и други техники кои што за исто така може да се најдат во Македонија. Што конкретно направивте? Што најповеќе е барано токму овде во Емиратите? Највеќе имам донесено филигрански накид и интересно е што тука жените најмногу сакаат да носат брошеви кои ги ставаат на нивните традиционални облики абаја. Интересно е исто што ние никогаш не сме предпоставиле дека тие не биа носеле нашата македонска пеперутка, бидејќи животните не им се толку омилени колку што да кажеме дизајните од цветови. Некои си традиционални наши македонски геометриски форми, што за нас представуваше некои изненадување. Потоа исто се заинтересирани и за ланчињата, кои што така малце по-големи да бидат, да одговараат масивни. Прекрасен е цървени од Герда. Благодарам. Значи... Да одговараат сепак на нивниот стилно облекување кој што е доста погламурозен и прстените. Уште еден дел од промоторите на Македонија токму овде во Шарџа Heritage Culture Days. И најубавите бисери од Македонија. Бисерите Ристески донесе собственикот, господинот Благоја Ристески. Благоја, ви имавте можност да ги презентирате за мене најубавите бисери од Македонија. Кажете ми, каков е интересот кај посетителите и што се им понудивте? Прво да ви заблагодарам за убавата реклама, убавите зборови. Во секој случај позитивно сме изненадени од присуството тука. Интересот кај дамите од Емиративе, да кажам, е на стварно задоволително ниво. Остваривме неколку контакти добри. Предходно имавме веќе и соработка, имаме со која соработуваме тука со партнери кои ни се за продажба. Презадоволни сме и од посетеноста, и од организацијата што е направена тука. Одлично е. Сакам да ви го представам господинот Аднан Алабар, кој што е голем обожовател и секако симпатизер на Република Македонија, благодарение на пријателството со нашиот амбасадор, неговата екселенција, господинот Сашо Ташевски. Господине Аднан, какви се вашите впечатоци за Македонија преку пријателството со нашиот амбасадор, импресиите за нашиот народ, за нашата култура и за нашата традиција? My name is Adnan Al-Abar. I am an investor of an Apple Land cool storage and raised in Macedonia. It is a wonderful opportunity today here to be at the United Arab Emirates in the stand. Actually, it's a village, fantastic village done by Macedonian's government. Macedonia, I think, has done a good job representing Macedonia in many varieties, and I see a lot of people coming across and learning more about the culture and the products of Macedonia. I am a very happy investor in Macedonia. I would like to thank Mr. Sasho, the ambassador of Macedonia at the United Arab Emirates. I think he is doing a very good job helping the investors in UAE, being a very interesting vocal point of contact to ease business and to ease communication and process for investors in Macedonia. I think he's doing a very good job on this, and he helped me. So
It's really highly appreciated. Also, I would like to thank the Prime Minister of Macedonia because without his support and without his administration support, it will be very difficult to have a switched on government bodies. At the moment, now we are running the business, and when we interact with the government bodies in Macedonia, they are all supportive. They are all wanting to get the job done as soon as possible. And I think if the leadership of the Prime Minister continues the same, I think Macedonia will shine in the future. And I hope to see a lot of investors like us coming to Macedonia, because Macedonia is a beautiful place. Macedonia has a beautiful people, warm people, fantastic location. And I am from UAE, but when I travel to Macedonia, I feel I'm coming home. I am not a foreigner over there. Thank you for seeing me, and I wish you all the best always, and I wish Macedonia the best. Се наоѓаме на штандот од Јемен и да видиме што приготвуваат тие за својата презентација. Mr. Rabi is sitting for honey, all this honey from Yemen. He have more honey from Marid, from Dawan, from Cedar, Samar, this is all name. The best honey from Yemen. Mm. Very, very, very good. Mm. This one is special for married. Special for? Married, married. Oh, ова е мед специјален за свадба. This one, yeah. Може ли да го пробам? This one. This is mix. Mix and hard this. We have traditional food my mother made. You can see, yes. If you want to. Yes. Okay. This one. What is this? Madruba. Madruba. They call madruba. It madruba. Yes. And this is nakhay, a type of vegetarian. Yani. Mm-hmm. Okay. This is haris. What is this? Haris. They call it haris. Yes. Can I try? Yes, sure. Ова е нешто многу. This is the famous traditional food we have. Значи ова е најпознатата нивна најпопуларна нивна нивен специјалитет. What beef inside? Beef and type of beans. Гара? You like so, it? Yes. Thank you very much. It's very tasty. And this is marguga. It's type of a bread mixed with vegetarian, whatever you like, beef or chicken like this. Can okay. I try from yes. this one? Yes. Little bit. Thank you. That you over lip. Леп и кокошка. I like that. Ова многу ми се допаѓа. Како јувки нешто, јувки со сос од патлиџан, со пилешко мевце, има многу зачини, многу ми се допаѓа. Thank you. This is the marguga, this traditional cooking in the UAE. And this is khabisa, it's all traditional for UAE, international. And this is biscuit with nuts. And this biscuit with caramel. And this one, cupcake with Nutella. And this one, carrot.